Покана се уште немаме добиено. Не го знаеме форматот на лидерската средба. Не ја знаеме содржината и темите на кои што би се разговарало. Но мојот совет до владата и до Ковачевски би било да разговараме доколку се случи таа лидерска средба за она кое што е навистина голем проблем за граѓаните, а тоа е тешкиот живот, економската состојба на граѓаните, ниските плати, ниските пензии, високата инфлација, високите сметки кои што ги плаќаат граѓаните, енергетската криза, потенцијалната енергетска криза која што со паѓањето на температурата веќе ќе ја почувствуваме сите. Тоа се оние суштински проблеми кои што испоред мерењата на јавното мислење, но и обштествено вака што можеме да ги слушаме од граѓаните се актуелни и како одговорни политичари треба да разговараме за надминување и решавање на тие проблеми.